Здрај гледачи, ова утро се наоѓам во невладината организација Ромалитико, а со мене ова утро е Беким Мехмед, проектан менеджер, да го представиме проектот, кој што ќе не го кажеш и ти самиот, што се увидовте на терен за подобра состојба на ромите и за подобро живење. Да слушнаме за каков проект Беким станува збор и откаде всушност идејата на овој проект. Добро утро. Добро утро до сите гледачи на канал Пе телевизија. Ви благодариме за поканата. Беке, може ли еден вова за почеток за невладината Ромалитико? Може, од да. Каде сте, како сте, зошто сте, кога е формирана, да ги запознаеме гледачите? Па, конкретно, Институтот за истражување и анализи на политики Ромалитико од Скопје е формиран 2013 година. Воглавно, во изминатиот период, Ромалитико работел на истражување на состојбата на ромскиот народ во нашата држава. И од сите тие истражувања мапирани се сет и неколку проекти, односно проблеми со кои што се соочуваат нашата заедница во нашата држава. И морам да ја споменам, нели, мисијата на Ромалитико е да потикне отворено и динамично општество, кој што е базиран врз основа на анализи и истражувања, кои што се истите тие анализи и истражувања се базирани на факти од реалната состојба од терен, кои што помогнуваат во влијање на јавните политики во нашата држава, во односот на моќта и во, што е најбитна, правилната распределба на ресурсите за наменети за ромите во нашата држава и во Европа. Убаво објаснато, за да ги запознаеме и гледачите за оваа невладина организација. Морам да кажам дека во Ромалитико активно сме вработени 15 лица. И се спроведуваат три поголеми проекти во Ромалитико. Едниот е за инклузија на роми. Вториот, на кој што сум ја менеджер, е проектот за, проект за заедно за просперитетна заедница. Финансиски и двата проекта се поддржани од американскиот народ преку агенцијата на САД за меѓународен развој USAID во Македонија. И третиот проект е за Roma Acted. Конкретно проектот инклузија на роми помага за состојбата на ромите во делот на поддршка во човековите права, спречување на дискриминацијата. Конкретно работи и за следење на активните мерки за вработување во делот, исто така, и за легализација на бесправно изградените објекти, помош и поддршка на населението. Во изминатиот период активно работел Ромалитико преку овој проект, директно да помогне на лицата кои што се беа фантоми, односно лица без документи, за да дојдат до своите нели лични документи. Конкретно, сега за овој проект, како што напоменав, како дојдовме до идеја за овој проект, заедно за просперитет... Спорваш за, да, на проектот кој што си ти проектар менеджер? Така, така. Заедно за просперитетна, заедно за просперитетна заедница. Маките проблемите кои што ромите ги имаат во своите општини, се деценински проблеми кои што ги засекаат ромите. А тоа, воглавно, овој проект е насочен во поголемиот дел од активностите да биде во поддршка во имплементација и решавање на проблемите на ромите во делот на инфраструктурен карактер. Како што се асфалтирање на улици, бетонирање на улици, помош, имаме и населени места кои што, за жал, 21 век немаат се уште субстандардни услови за живење, канализација и водоводна мрежа за пиење. Работиме и во тој дел, поставуваме улични светла со соларно напојување. Воглавно, овие се тие работи кои што ги офаќаме со проектот. Е, сега, морам да кажам дека како ние стигнуваме до маките, односно како ние решаваме проблеми. Ромалитико делува во 20-тина општини на ниво на Македонија, во поголемите општини каде што живее ромското население, но ние имаме за цел да стигнеме до секој едно ромско семејство во Република Македонија, да стигнеме до нив и таму да го слушнеме, да ги слушнеме и нивните маки и проблеми, со цел да ги пренесеме тука и да отпочнеме со реализација, со цел да ја подобриме
нивната акт, нивниот живот преку имплементација на овие локални акции што ги имплементираме на терен. Чакај, сега имате ли статистика колку семејства имаме, има во само морам Македон... да ви кажам дека ние имаме исто така ангажирано и 50-тина активни теренски работници, наши соработници на терен, кои што директно има теренски посети со заедницата. Исто така имаме и 14 канцеларии отворено на Ромалитико во поголемите општини, кои што користат за ромската заедница да ги поддржи во делот на решавање на секојдневните нивни маки и проблеми. Кои се најчестите проблеми, беќе досега? Што велат оние кои што са на терен, вашите колеги кои го истражуваат овој проблем? Видете, во главно во нашата држава ромите се соочуваат со проблеми од сите сфери. Здравство, домување, вработување, имаат проблеми во образованието и така натаму, и Ромалитико тука постигнува преку своите теренски соработници директно да стигне до маките на проблемите на ромите и директно преку овие проекти да ги решава истите проблеми. Во овој дел ние ви споменав за овој проект заедно за просперитетна заедница, за инфраструктурниот карактер на проблемите. Исто така, ние доаѓаме до идеја и решение на овие проблеми преку гласот, да речам, на народот, дека не повикуваат преку нашите теренски соработници и кажуваат одреден период дека во одредено место, каде што живеат, немаат субстандардни услови за живот. Се надавам дека ќе се реализира проектот до 2025 година, како што кажавме, ќе се детектираат сите оние проблеми од терен и дека ќе се решат проблемите на ромите кои ги имаат. Благодарам за одвоеното време и за овој разговор. Ви благодарам и на вас. Секако поздрав до вашите гледачи. Така.